Заврши реконструкцијата во Основното училиште „Славчо Стојменски“ во Виница, кој се реализираше преку проектот финансиран од УСАИД за меѓуетничка интеграција на младите во образованието, во кој беа реконструирани плафони и подови во 10 училници, односно беа опфатени 711 метри квадратни плафон, 360 метри квадратни под и 162 метри квадратни поставување кошулица со дебелина од 5 сантиметри. Покрај ова, променети се и подот во ходниците, каде е опфатена површина 280 метри квадратни, поставени се нови лед светилки, бојадисување на целиот објект во училиштето, а поставена и алуминиумска ограда во внатрешниот дел во училиштето. Со ова, најстарото училиште во Виница денес претставува училиште со европски стандарди, модерно и современо, кое ќе овозможи и квалитетна услуга и пријатен амбиент за деновите поминати во училишните клупи на учениците. Од вкупно планираната сума од 1 милион и 200 илјади денари за реконструкција на 10 училници со дополнителните активности за целосна реконструкција на внатрешноста на училиштето, вкупната сума се зголеми на 2 милиони 450 илјади денари. Средствата се обезбедени од УСАИД, Општина Виница и училишниот буџет на Основното училиште „Славчо Стојменски“.